нашата мисија е покрај тоа да бидеме одржливи, да допринесуваме кон свесноста за екологијата и за животната средина. Нашата цел е да сближиме заедницата, да ја активираме заедницата во повторно, нели, граѓански одговорни да бидат према самата заедница. Живееме во Железара и она идеја за одржливост навистина ни доаѓа од тука, бидејќи имаме фабрика која што долги години ни го загадуваше воздухот, па имавме, нели, некој активистички дух кој што се разви кај нас. Ивана, кога се запиша на студиите за моден дизајн, кога се насочи кон одржлива мода, тоа ни беше како чекор дека, ете, идејата може некако, нели, да ја консолидираме и да биде нешто повеќе од тоа. Во Железара немаме простор каде што можат млади луѓе да се собираат и така затоа ги искомбиниравме овие две нешта. Исто така и двете сме уметници кои што морале да работат нешто дополнително за да можат, нели, да се занимаваат со уметност паралелно. И затоа сакавме да создадеме простор каде што уметници ќе можат да си ги користат вештините. Се имаме сами направено во простор. Значи, тоа се е отпад кој што ни го донирале луѓе, отпад кој што сме го нашле од страна. Целиот простор е уреден според наши некои стандарди на дизајн. Она што го нудиме различно е што работилниците кои што ги имаме се, кои што ги спроведуваме за млади луѓе и за деца, материјалите кои што ги користиме се исто така отпадни материјали кои што во спротивно би завршиле во депонии. Гледаме секое парче ѓубре кое што ќе го произведеме од самото наше работење, да му најдеме пренамена, значи да не го фрлиме. Отпад кој што може да се употреби како што е, значи нешто што е во совршена состојба, само некој решил да го отстрани, го зимаме и го препродаваме. Отпад кој што треба да се редизајнира, да се поправи, значи тука спаѓа облека, мебел, најразлични работи кои што ги собираме. И потоа имаме отпад кој што можеби му треба малку поправка и потоа го донираме на други здруженија, на индивидуалци, и на тој начин го затвараме кругот на еден начин, за да нема ништо што ќе заврши во отпадот. Оние што се најниско квалитетни материјали, на пример текстилни, ги употребуваме, правиме крпи кои што ги користиме во Комбо. Така да мислам дека навистина придонесуваме кон некое малце поодржливо живеење и, нели, со самото тоа што ние сме одржливи, ги инспирираме и луѓето и нашата заедница околу нас. Мисијата ни е многу голема и многу опширна и многу ни е тешко да ја прецизираме во едно нешто и нормално едно од најглавните ни е развивање на нови производи од отпадот кој што го собираме, бидејќи производите ни се главната дејност, уствари, во која што ние се впуштаме. Граѓаните првично би можеле да ни помогнат со тоа што ќе си ги исчистат домовите и ќе ни ги донираат нивните стари работи на нас. Понатаму би можеле, нели, понатамошно да ни се приклучат во акциите зелени кои што ќе ги спроведуваме низ локалните заедници.